Пристигна дел од биолошката терапија на клиниката за онкологија. Лековите кои ги немаше околу 2 недели етапно се дистрибуираат во болничката аптека. Анексите на договорите се подпишани и се очекува оваа и почетокот на другата недела сите дефицитарни лекови да бидат достапни за онколошките пациенти, вели директорот на клиниката. Медикаментите се доставуваат дел по дел затоа што добавувачот нема на залиха од потребните лекови. Стојковски уверува дека и сега пациентите не се оставени на цедило. Голем дел од нив ја примаат потребната биолошка терапија. Работиме заедно со Фондот за здравствено осигурување на обезбедување, законска процедура на јавна набавка и се надеваме дека тоа све ќе заврши во најдобар ред и ќе имаме континуитет на снабдување и на количини на лекови во текот на веќе следната недела. Годинава буџетот на клиниката за онкологија ќе биде значително зголемен од Фондот за здравство, велат дека некои од лековите што недостасуваат во иднина ќе бидат зголемени за 2 пати. Недостасуваа 6 биолошки лек. Надлежните велат зголемениот број на болни од карцином довел до овој дефицит. И додека болните се соочуваат со недостиг на терапија, нивните најблиски се жалат и за тоа што пациентите се осудени да патуваат по стотици километри дневно за да ја примат терапијата. Бараат од надлежните да изнедат решение и конечно да се децентрализираат онколошките амбуланти. Читавме, пратевме по дневници дека Таравари рече дека ќе било до крајот на неделава. Колку е точно? Дали прв пат и доцна и биолошката терапија или со вакви епизоди и претходно сте имале? Прв пат не се случува. Иако слушам и читам дека се случувало и порано. Која ќе биде, не знам. Иначе пациенти тоа чекаат да земат своја терапија. Клиниката за онкологија е во фокусот на јавноста веќе 2 години по избивање на скандалот со препродажба на биолошки лекови. Истрагата од обвинителството се уште е во тек.